Добар ден! Започнуваат планемните вести на Канал Плюс. Еве дел од содржините. Два земјотреси беа почувствувани ноќве на подрачието на Србија. Жртви нема, причината е материјална штета. Од полнок, горивата во Македонија со нова цена. Регулаторната комисија за енергетика ги утврдува цените. Светскиот гигант во производство на делови за автоиндустријата се лоцира на истокот. Се отвараат нови 2500 работни места. Вчера вечер два земјотреси ја потресоа Србија. Српските медиуми јавуваат за причината материјална штета. Епицентарот на земјотресите е близу Ужице. Вчера вечер околу 21:45 часот земјотрес со јачина од 4,6 степени според Рихтеровата скала ја потресе Србија. Според Републичкиот сеизмолошки завод во Белград, епицентарот на земјотресот бил кај Косиерич во близина на Ужице, на длабочина од 4 километри. Жртви нема, но српските медиуми јавуваат за помала материјална штета на неколку објекти. Во регионот Косиерик, ноќеска во 1:21 часот по локално време регистриран е втор земјотрес со интензитет од 2,5 степени според Рихтеровата скала. За сега нема информации дека земјотресот е почувствуван и во Македонија, но е почувствуван во Босна и Херцеговина, поточно во околината на Тузла. Земјотресите со оваа јачина не можат да предизвикаат оштетување на објектите во епицентралната област. Внимателно возење на патниот правец Крупиште Пробиштип. Во близина на село Неокази, заради оштетување на коловозот, сообраќајот се одвива со ограничена брзина до 20 км на час. Причина за забрана за движење на тешки моторни возила на патните правци во Републиката е остатокот од снегот на коловозот. Во источниот регион на државата, на патниот правец Крупиште Штип, кај местноста Плочи, кај село Неокази, поради појава на вдлабнатина, попуштање на левата коловозна лента, гледано во правецот Пробиштип кон Крупиште, сообраќајот се одвива наизменично само по десната коловозна лента. Автомото Сојузот на Македонија соопштува дека има забрана за движење на тешки товарни возила на патниот правец Маврово Дебар. Исто така, поради оштетување на дел од мостот кај Селанска река, на патниот правец Македонски брод Прилеп има забрана за сообраќај на тешки моторни возила. Магла со видливост од 50 метри има во Тетово. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Автомото Сојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. До крајот на март треба да биде потпишан договорот за почеток на изградба на неколку погони за потребите амфенол во технолошко-индустријската зона Кочани Виница. До крајот на годината треба да бидат вработени 500 лица, а вкупниот број вработени се планира на 2500 лица. Завршувањето на започнатите и почеток на новите инвестиции, премиерот Никола Груевски вети при посета на општина Виница и Кочани. Во веќе започнатите инвестиции се вбројува компанијата Амфенол, странска инвестиција од САД, во која се ангажирани околу 330 вработени, со најава дека во наредниот период треба да се вработат вкупно 2500 лица. Потоа следи локацијата што се гради атмосферската канализација во Кочани и локалниот пат кон село Бели со должина од 1200 метри. Свечено е пуштена и локалната индустријска зона во Виница, во која веќе се продадени сите парцели и се градат 6 фабрики, производни капацитети, од кои една е во понапредна фаза и инвестиција на австријска компанија. Тоа ќе биде одличен имплус за Виница и целиот регион, ќе бидат абсорбирани повеќе невработени луѓе. Многу луѓе ќе го најдат своето вработување во овие 6, односно 11 фабрики што треба да се изградат. Фабриката Амфенол, која е светски гигант во областа на
производството за компоненти во автоиндустријата во Тир, Скочен и Виница е значаен сегмент. Со отварањето на фабриката во оваа општина се планира да се вработат 2300 до 2500 работници, а до крајот на 2015 година да има 500 нови работни места и инвестиција од 25 милиони евра. Се очекува во следните 45 дена да се завршат логистичките процеси и да се почне со градба на дел од капацитетите. Не само во Кочен и Виница, туку и целиот источен регион ќе има сериозни позитивни ефекти од големиот број на индиректните вработувања. За 6 дена истекува рокот за поднесување на годишни даночни пријави за дополнителните приходи. Граѓаните кои освен плата или пензија остварили приходи од други извори, должни се да поднесат пријава. Во спротивно се соочуваат со парични казни. Обврска за пријавување на дополнителен приход имаат вработените на кои им е исплатен К-15. Тоа се може да кажеме приходите од плата и регрес за годишен одмор, ако ги има, и може да ви ги наброиме. Значи, за откуп, за закуп на кири, авторски права, под договори за дела, остварени добивки од игри на среќа, приходи од откуп на цврст отпит и лични примања од странство што ги има. Од денес горивата во Македонија имаат повисоки цени. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени кои стапуваат на сила од полноќ. Бензинот поскапува за 2,5 денари, а дизелот за половина денар. Поради стабилната цена на нафтата на светските берзи, известен период цената на горивата бележеше надолна линија, која сега има тенденција на пораст. Инфоклубот при УГД Штип објави повик за бесплатни обуки за учество на обука за основен кариерен развој, со цел успешна промоција на собствените квалитети при барање работа. Пишување CV, мотивациono писмо и интервју се главните точки кои ќе се разработат на оваа обука. Апликацијата е отворена до вторник, а обуката ќе се одржи на 11 март. Екипата на Радовиш направи сериозен чекор кон потврда за пласман во плейофот во машката Суперлига, откако во дербито на 15-тото коло пред домашната публика го победи ракометниот клуб Прилеп со резултат 29:28. Со новите 3 бода ракометниот клуб Радовиш се зацврсти на четвртото место на табелата со 27 бода. Домакините во 51-та минута имаа предност од 27:21, но му дозволија на гостинот да направи серија од 6:1 и да се врати во игра на 2 минути до крајот на средбата. Најдобриот играч во ракометната екипа на Радовиш, кој постигне 11 гола, Илиев доби црвен картон во последните секунди, со што сигурно ќе паузира најмалку на еден надпревар. Во играта за првите 4 места што водат во плейофот за разигрување на титулата, покрај Зомимак, кој е сигурен учесник заедно со Вардар и со Металург, сега за трите слободни места рамноправно конкурираат Металург 2, Прилеп, Радовиш и Пелистер. Светската ракометна федерација реши да им подели 44.000 швајцарски франци на македонските ракометни клубови Вардар и Металург, кои имале свои репрезентативци што настапувале на Мундијалот во Катар. Македонскиот тим Вардар со 11 репрезентативци беше втор најброен на Мундијалот, веднаш за Барселона и Мешков Брест. Металург пак имаше 10 ракометари, сите репрезентативци на Македонија, од кои ќе заработи 18.000 франци. Овде е крајот на пландневните вести на Канал Плюс. Следи временската прогноза. Повеќе информации за дневните случувања во првиот дневник во 16:30. До тогаш бидете поздравени и останете со нашата програма.